Полицијата и Стипион излегуваат на терен. Стартува акцијата за ставање во ред во возењето и паркирањето со цел да се избегнат последиците од непрописно паркирање. Акцијата, согласно овластувањето од Законот за безбедност во сообраќајот, беше најавена минатиот месец. Првично ќе се превземаат мерки за возила кои што се паркирани на пешачки премини, на места кои што се наменети за одредена категорија на корисници на тие паркинг места, како инвалидизирани лица, автотакси стојалишта, автобуски стојалишта, тротоари, коловози, зелени површини. Оваа одлука доаѓа по реакција на граѓаните дека тротоарите, паркинзите се узурпирани од несовесни возачи. Значи не можеме ние пешаци да поминеме, а имаме паркинги што може да си платат 20 денара, ама еве луѓето некои може да плате, а неки. И се паркира тука. Свеста, значи свеста треба да проработи, а не казните. СВР Штип денеска со писмено соопштение до медиумите и порача на граѓаните дека овој сообраќаен прекршок повеќе нема да се толерира. Во него стои, од страна на СВР Штип, по констатирање на прекршоците на возачите, ќе им се издаваат мандатни платни налози за наплата на глоба за сторен сообраќаен прекршок, непрописно паркирање. Од страна на општина Штип, јавното предпријатие Стипион и во содејство со СВР Штип ќе бидат поставувани блокатори на непрописно паркираните возила. Статистиката на полицијата за овој прекршок покажува дека немал број на граѓани возачи прават грешки во паркирањето. Минатата 2017 година издадени се вкупно 274 мандатни платни налози за непрописно паркирање, додека од почетокот на годинава до сега издадени се вкупно 86 мандатни платни налози за овој сообраќаен прекршок. Ке имаат ли ефект казните и поставувањето на блокатори на возилата? 700 денари чини отстрнувањето на блокатор. Глобите за непрописно паркирање се движат од 45 до најмногу 250 евра. Се појасно е дека за решавање на овој проблем општината ќе треба да го реализира проектот за изградба на катни гаражи или да набави пајак возило кое ќе ги отстранува возилата, што за несовесните возачи ќе значи дополнителен трошок.